Овој проект подразбира организација на редица активности во функција на приближување до граѓаните, на идејата за обезбедување на квалитетна, професионална, лична безбедност, безбедност на домот, семејството, безбедност на имотите или работните процеси на нивните компании, а се во насока на превентивно действување заради мирно и спокојно живење. Преку оваа кампања ние подготвивме одредена информативна брошура која во најголем број ќе дојде до граѓаните во кухните совети, индивидуалните стамбени објекти и згради, о кои на подиректен начин во суштина ќе се запознаат преку можностите кои ги нудат агенциите за приватно обезбедување на имоти и лица за обезбедување надзор 24 часове на нивните објекти, додека се разбира се одсутни.